Здраво, драги пријатели! Добродојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска ќе зборувам на тема која што можеби ќе му помогне на некој од вас кој што константно има некаква збунка и трка со тоа дали можеби внел доволно калории или не внел доволно калории и какви се тие калории, затоа што во секојдневна работа и комуникација со луѓе сум увидел и забележал дека денеска постои силна тенденција на луѓето да многу се замараат со тоа колкав број на калории внесуваат, а без при тоа да внимаваат каков изворот на тие калории и каков состав имаат тие калории во себе. Затоа што можеби некој од вас, ако ме следи подолго време, знае дека сум многу поборник и гласен за делот дека нутритивната вредност на вашите калории е многу поважна од бројката и количината на самите калории, затоа што вие може да внесувате и доволно калории, може да внесувате и помалку калории доколку сакате да ослабнете, кој што е најчест случај кај луѓето кои што се борат со килажата, но при тоа тие калории да бидат или празни, односно сиромашни, да не изобилуваат со доволно и макро и микронутритивна вредност, додека од друга страна да можеби внесувате па и повеќе калории од тоа што е потребно, а повторно да бидат тие сиромашни, односно да изобилуваат со многу шеќери и масти кои што денеска едноставно процесираната храна и прехранбената индустрија ни на еден начин ни наметнува да се храниме така кога едноставно времето па ни е во знак прашалник. Сега, што значи комплетна нутритивна вредност и што значи да нашиот ден го обезбедиме со доволна нутритивна вредност што нашето тело го бара? Тоа значи по некое универзално правило дека 30% од целиот калориски внес треба да биде застапен на протеини, останатите 30% исто така од калорискиот внес треба да бидат застапени од масти и 40% од тој калориски внес треба да биде од јаглехидрати. Повторно е тука прашање како тоа може да се запази и да се избалансира, но многу едноставно, односно преку константно тоа што го зборувам да имаме редовност некаква на оброци од 3-4 часа, да пиеме доволна вода, сакале или некеле ќе успееме да го воспоставиме тој внес. На друг начин кој што можеби за некој од вас ќе биде логичен е да во текот на денот имате некаде 3 до 4 порции на овошје и зеленчук, односно или зеленчук, да речеме 2-3 парчиња овоше и 2-3 салати во текот на денот, на тој начин ќе успеете да ја внесете микронутритивната вредност заедно со горе-доле и јаглехидратната вредност на сложени или фруктозни јаглехидрати, зависи дали јадете овошје и зеленчук, и нормално да внесувате доволно протеин. Според мене тие се трите предизвици: да внесувате доволно овошје и зеленчук, преку што ќе внесете голем дел од микронутритивната и јаглехидратната вредност, и да внесувате протеин, а протеинот затоа што се содржи во месо, во јајца, во млечни производи и во јатки. На тој начин, бркајки внес на протеин, вие ќе успеете да внесете доволен процент на масти. Затоа не треба да сте научник или нутриционист за да успеете да го запазите нутритивниот и калорискиот внес, но треба да сте фокусирани и континуирани во тоа да имате добар поедок, редовност на оброци и да пиете доволно вода, и самото по себе на еден начин ќе успеете горе-доле да ја внесете вашата нутритивна вредност. Од друга страна, ако сакате тоа да биде уште по совршено, може да вклучите додатоци во исхрана, може малку повеќе да се замарате, но јас бидејќи знам дека не сите луѓе и повеќето од луѓето не сакаат да се замараат и да сега стануваат научници и да проучуваат, еве ви добар совет како може да успеете нутритивно да го задоволите вашето тело во целост во текот на денот, секој ден, за да ви даде супер резултат во изглед и во здравје. За оваа тема имам толку да кажам денеска. Доколку имате било какви прашања, дали во оваа тема, дали поврзано било што друго со исхрана и активен животен стил, #AskJosif хаштагот или комуницирате ме во приватна порака и ќе се обидам да ви ги дадам сите одговори кои што јас ги знам и она што го практикувам. До тогаш, здрави животни навики ви посакувам и убав ден, и се гледаме во следна епизода. Чао, чао!